Европската унија е отворена за новите барања од британска страна. Ова се најновите сигнали кои официјално пристигнаа од Брисел пред утрешниот итен самит на кој треба да се разговара за барањето на британската премиерка да се одложи излезот од Европската унија до 30 јуни. Брисел го менува ставот најмногу поради преговорите меѓу конзервативците и лабористите на кои инсистираше Тереза Меј. Од овој меѓупартиски диалог, кој е нов елемент, може да излезе некое барање кое сме подготвени да го прифатиме и имплементираме. Но секое ново барање од британците мора да биде во согласно со европските начела, подсети главниот европски преговарач. Морам да сум јасен за една работа. Оваа амбиција за идните односи кои би содржеле, например, дополнување на договорот за слободна трговија, на што веќе се согласивме со Велика Британија. Тоа беше најмалку што можевме да направиме. Царинска унија, например, единствена царинска унија. Подготвени сме за неколку дена, неколку часа да ја дополниме, да ја измениме политичката декларација. Меј денеска е на последни средби со Меркел и Макрон во обид да ги убеди да се согласат да се одложи излезот од европското семејство, зашто се бара гаранции од Лондон. Брисел е изморен од оваа сага и бараат суштински прогрес од британска страна. Deswegen gibt es ja auch innerhalb der Europäischen Union. Секако размислуваме за соодветно продолжување, исто така и за подолго продолжување кое ќе биде поврзано со строги критериуми. Во меѓувреме во Лондон партиските разговори меѓу конзервативците и лабористите продолжуваат. Ако не постигнат компромис, која и да е опција што ќе ја изгласа парламентот, Меј се обврза дека ќе бара ново јавно мислење, а тоа значи дека е можно да има референдум и за тоа дали да се излезе од Европската унија.